Платформата за родова еднаквост реагира на одлуката на Кумановското јавно обвинителство да го квалификува делото на 36-годишната кратовчанка која ги уби својот сопруг и свекор како убиство со умисла. Оттаму сметаат дека станува збор за самоодбрана, односно институтот нужна одбрана, и потенцираат дека таа била жртва на насилство со години и системот не ја заштитил. Во моментот кога се случил критичниот настан, се случувало акутно насилство, на кое што претходни институции да не одговорила, и оваа жена, бранејќи го својот живот, односно таа е оставена да се одбрани самата, бранејќи го својот живот, го извршува нели кривичното дело. Оно што ние бараме е да се разбере оваа ситуација, и квалификување на делото како убиство со умисла е апсолутно неиздржано. Овој случај многу наликува со случајот на Пале Иловска од Велес, која во акт на самоодбрана го уби насилниот партнер. Квалификацијата на делото беше убиство во миг, а судот донесе ослободителна пресуда. Ние веќе од претходно имаме пракса, и судска пракса, каде што е искористена нужната одбрана во ваков случај, и сметаме дека и овој пат треба да се направи исто. Да се јавното обвинителство излезе дека нели делото е квалификувано како убиство со умисла, но нашиот стап е дека треба да биде нужна одбрана. Обвинителството во официјалното соопштение потврди дека сега осомничената била жртва на насилство. По претходна вербална расправија, сопругот физички ја нападнал осомничената, удирајќи ја со тупаници во пределот на главата и телото, а потоа со рацете ја фатил за вратот и почнал да ја дави. Таа успела да се трне и од кујната зела кујински нож, со кој најпрвин го пробудела сопругот, а потоа и неговиот татко. Од повредите тие починале на лице место. Од платформата за родова еднаквост соопштија дека ќе бараат од кратовската полиција и Центарот за социјални работи документација за предходните пријави на семејно насилство, за да може прецизно да се утврди како и зошто се случиле пропустите и зошто не било постапувано.